Општината Берово по повод смртта на македонскиот револуционер и борец за слободна Македонија Даме Груев на 20 декември го организира традиционалниот марш до местото на неговото загинување на планината Петлец. Собирното место и поваѓањето на планинарите од центарот на Русиново во 8:30, а меѓу другите активности предвидено е и посета на надгробната плоча на гробиштата во Русиново, положување на свежо цвеќе пред бистата на Даме Груев во центарот на Русиново и планинарски марш кон планината Петлец, патека по која што се движел Даме Груев.